Да бидам искрен, не дека сум гостен сега во вашата емисија, од големо значење за тренерите, оно што го правите вие како телевизија. А тоа е на полувреме да имаме статистика, од точни пасови до посет на топка, удари на гол и слично, и оние репетиции на добри шанси, на голови, на оно што се случува за време на самиот надпревар, сето тоа на нас ќе ни помогне во самата анализа како тренери и нема да одвојуваме голем дел од нашето време за тоа, туку ќе го имаме веќе сето тоа изготвено од ваша страна. Моментално вие добро го тоа работите како телевизија и во машката и во женската лига. Е сега пример треба да следат и второлигашите. Мислам дека треба и втората женска фудбалска лига да биде медиумски подигната уште повисоко. Самите клубови мора да инвестираат во нивната видливост, ако сакаат самите играчи, самите спонзори кои што се заинтересирани да влезат во тие клубови, да ги видат, да имат можност каде да се рекламираат, каде да бидат видени тие играчки кои што играат таму, за да може да добијат шанса. А пример за второлигашки играч, ќе ви кажам искрено, во Атлетико сега имаше еден играч во првиот собир, тоа е Мила Талевска, кој што беше земена кај мене во АПР репрезентација, бидејќи беа први, сакав да дадам шанса да видам, да наградам едноставно екипата, бидејќи имаше максимален број на победи и влезе во првата македонска женска фудбалска лига, но ќе ви кажам дека нивото на играчите кои што дојде, со играчите кои што ги имаме од нашата прва лига, камоли од играчите кои што играат во странство, е огромен.